Во утренски печат на Слободна ТВ отвораме нова тема во интерес на граѓаните, на читателите и гледачите, а тоа е поврзано со акционерскиот капитал, акциите, со трговското право. По овој повод и за оваа тема го поканив професор доктор Горан Коевски од Правниот факултет во Скопје, Јустинијан I. Добар ден, професоре Коевски. Добар ден. За почеток на овој разговор сакам да започнеме со теориско прашање, онака професорски екс-катедра, како што ги држите предавањата на факултет, видите, предпоставувам, тој вовет на основни информации е користен и за гледачите, ако 30 години сме во овој систем на акционерски капитал. Што всушност значи акционерски капитал, учење и пракса? Што значи всушност акционерски капитал? Тоа значи ако имате некои слободни парични средства, наместо да ги вложите во банка и да ги чувате, да најдете соодветен начин да ги вложите во хартија од вредност, поточно во акции, во некои добри акционерски друштва. А на почетокот беше прилично, ајде да кажам, мотивирачки. Потешко во смисла недостапност на информации. Сега живееме во едно време, нели, на информатичко општество, каде што можете конкретно да добиете податоци за секој издавач на хартија од вредност, што во државата, што пошироко. Па и надвор од државата. А споменавте дека 30-тина веќе години се почна со трансформацијата на, нели, на претпријатијата со општествен капитал. Кога започна тоа акционерство, формирањето на македонската берза за хартија од вредност, за среќа јас имав можност, тогаш пишував свој магистерски труд за долгорочни хартии од вредност, кој што резултираше со моје членство во првиот управен одбор на македонската берза, така што дојде до една интересна спојка помеѓу она што беше теорија во тоа време и праксата. Подоцна моето учество во одборот на директори во Централниот депозитар за хартија од вредност, така што кога комбинирате теорија и практика е многу поинтересно и за самите студенти која предавате, да кажете, еве, пред некој ден се случи тоа. Значи, таа комбинација сметам дека е најдобра за студентите. Колку образованието влие врз генерациите што ги образувате да започнат со вложување во акции. Со оглед дека не знам какви се податоците за Македонија, еве вие доколку располагате со некакви практични податоци, дали овој пазар можеме да го речеме како што се европските или светските пазари динамичен? За жал не е толку динамичен. Па дури, еве, знаат моите студенти, секое прво предавање, кога започнувам со тој циклус предавања за акционерството, и ги прашувам дали попрво би штеделе во банка, би чувале под перница или би купиле акции. Уште доминира тоа? Уште доминира штедењето. Мнозинството се под перница. За не под перница, меѓутоа, еве, во банки. Така, шега на страна. Зошто е тоа така, не можам. Им давам некои лични примери, примери од некоја лично непосредно окружување. Меѓутоа, постои таа... Порано имаше берзата, мислам дека се уште има такви активности на виртуелно тргување со некакви ваучери, да се види дека тоа и не е баш толку страшно. Со тоа што, еве, на студентите како да прочитаат еден годишен извештај за работа, билансна состојба, да видат како се движат тие цифри преку сепак правен факултет, нели? Меѓутоа, многу малку е потребно да процена дали... Всушност ги знаат во Македонија како релативно мал пазар на капитал, 4 до 5 компании се оние на супер котација и на берзанска котација. Да го искористам она искуство што го имаме како луѓе во Македонија, дали веруваат на банките, дали мислат дека е пирамидална штедилница, дали мислат дека тој банкарски систем не е сигурен. Очигледно далеку сме од времето во 90-тите години. Меѓутоа, очигледно не се ни менува менталитетот. Најтешко се минува менталитета, најлесно закон, нели? Така испаѓа. Стара вистина. Оптимист е дека во наредниот период, еве сега после членството во НАТО, приближување кон Европска унија, доаѓање странски компании, дека ќе дојде до раздвижување на тој... на пазарот, нели? На пазарот. За вложување на странски пазари на капитал, нели? Ова втора фаза од спогодбава за стабилизација и асоциација кога се отвара и Македонија. Како професор за трговско право сега би ве прашал дали компаниите се преструктурираат, што е со оние друштва со ограничена одговорност во однос на акционерски друштва, дали тие па покажуваат желба да вложуваат или да инвестираат? Многу ретко. Таа желба се покажува, на пример, едно друштво со ограничена одговорност, колку што јас се сеќавам,
Попова кула винаријата. Така. Од друштво со ограничена одговорност, потреба има да го зголеми својот капитал. И декларира акција. Меѓутоа, интересно е што доаѓаат странски инвеститори, кои што им е познато акционерството и они го наметнуваат својот начин на размислување како да дојде зголемување, токму заради тоа зголемување на капиталот преку емисија на акции, преобразба на друштвото со ограничена одговорност. А зошто не ја користат таа можност да го зголемат капиталот тие друштва со ограничена одговорност? Нели е тоа логично? Останатите? Да. Затоа што мора да има некој фактор што влие, што ги спречува. Да. Историски ние припаѓаме на тој модел на корпоративно управување наречен германско-јапонски континентален, каде што банките се главни инвеститори на пари, да, овозможувачи, проведери на екстерен капитал. Така е. Така што не само кај нас, целата континентална Европа доминира тој начин. Аха, а сега да кажеме дека во Америка имате... е со инаку, по инаку? Да, таму е исклучиво скоро со емисија на хартија од вредност. Mm-hmm. Така што и после сите скандали американците повторно вложуваат во акции. А во Европа си доминира тој модел и кога ги имате ве моќните банки како даватели на кредити, секако дека тие не знам колку влегува во ваша научна обсервација, меѓутоа банките сега да речеме имаат некој благ раст на каматите, потоа имаме повисока стапка на инфлација. Влие ли врз позајмувањето на парите целиот овој процес кај фирмите дека сега па банките можеби се несигурни со висока камата? Да речеме за тој приватен капитал. Деловна одлука на секој субјект не би можел, да, анализи да. Немам такви правено. Меѓутоа, оно што гледам се како во делов на трговското право, компаниското право во Европа, полека се преземаат решенија од американските искуства. Во смисла пензионските фондови како големи инвестициони играчи, парите што ги кумулираат од придонесиве, да ги вложуваат во хартија од вредност, да станат активни играчи на за да станат активни, вие морате да дадете и доволно акции на пазарот за да има кај да вложуваат пари. Така што полека се врти и европскиот модел кон американскиот, меѓутоа како поисплатливо смисла поисплатливо тој да обезбедите, меѓутоа и заштитата на акционерските права се зголемуваат со сите овие нови директиви европски, се во смисла да ако сакате да натерате некого да натерате, да мотивирате да го доведете во ситуација, во акции, да. Тогаш пружете, ама не само на хартија, туку пружете му соодветната заштита. Што вели вашето искуство меѓу филозофијата газда или менеджер? Вие можете да бидете основач на фирмата и сега можете да го поделите правото на контрола или правото на владење со собствената фирма со тоа што ќе издадете емисија на акции и потоа ќе го делите како газда, односно како менеджер или како управник. Што говори македонското искуство? Повторно ќе кажам, не е само македонското искуство, постои една статистика дека 75% од мали и средни предпријатија во форма на друштво со ограничена одговорност сите се не ја преживуваат првата генерација, односно кога ќе дојде до наследување на семејниот бизнис со страна на децата, тие пропаѓаат. И за тоа се посебен дел во науката се посветува како да регрутирате добри менаджери кои што ќе го продолжат оно што го замислил основачот на компанијата. Значи, не е само голо наследување на тие акции и удели од деца, ако не знаат да работат и го продолжат бизнесот сам по себе, тој ќе си пропадне. Во ова студио имав неколку соговорници кои исто така се опробуваат во приватниот бизнес. Јас ќе ги искористам од Сдруженијето на винари, кои се семејни винари, значи, ова што го говорите, еден од членовите на семејството започнува бизнис. Која би била вашата препорака доколку би биле советник на ова здружение? Како да го развиваат капиталот? Дали да го претрансформираат своето предпријатие, односно својата фирма, во акционерско друштво за да може да добијат свеж капитал преку акционер? Или би ги упатиле повторно на искуството дека е сигурно и стабилно кредитот банка? Повторно ќе кажам, се работи за деловна одлука на самиот субјект. Така? Меѓутоа, ако имате соодветен раст и ви треба дополнителен капитал, почнуваат сега на вистина, тогаш да, од затворени друштва, така се нарекува, така? Затворени, тие стануваат јавни, односно отворени. Тоа значи се отвараат кон јавноста да вложи, затоа што веќе јавноста има референтна единица, знае каде вложува, каде се пласира вино или други пијалоци, кога веќе сте стекнале доверба, имате потреба, некете да се изложувате кон банките
со кредити, тогаш апсолутно можете да решите дел, значи не се, можете контролата да завршите, да задржите како доминантен акционер, меѓутоа еве делот, секој би би вложил дел од своите заштити, знаејќи дека ќе му се врати, дека ќе добие соодветна дивиденда која би била евентуално повисока од каматите во банки. Овде би го искористил, дали сметате дека и на овој начин генерацијата што доаѓа, се мисли на нивните деца или внуци, можат да најдат интерес со тоа што и тие би станале акционери, затоа што на крајот на криштата и тие можат да купат акции во собствената фирма на собствениот татко. Секако дека би затоа што го гледаме тоа по американските филмови каде што членови на управниот одбор се најчесто и децата на тој што ја оформирал компанијата. Да, ама доколку основачот има доверба во децата да ги стави. Да, не по секоја цена, нели? Треба менталитетот да се менува, апсолутно сум сигурен, и да се даваат добри примери. Исто тоа го зборуваме со студентите, како да зголемите свеста кај јавноста дека е нешто добро. Например, во развиените економии тоа се прават преку овие турски серии, шпански серии. Некој некако со акционерство станува богат. Преку приказната на глава, така најлесно е за обичниот човек да му допрете до него. Сега вие можете теоретски да предавате. Да испаѓа дека пирамидалните штедилници или тие измамници многу се повешти во кампањата на презентирање на својот производ отколку оваа ситуација што имаме со акционерски капитал. Да се спонзорира некоја серија, играна серија, кај што некој ќе се идентификува со некој од ликовите и ќе и така ќе почне по мене успешната приказна. Македонија очигледно во наредниот период можеме да очекуваме дека ќе се менува и во оваа сфера или ќе се приближува повеќе до искуството на современите западни земји. Веројатно тоа е тенденција, можеби процесите се бавни. Меѓутоа нешто што во 30-тина години го следиме тоа е корпоративно управување. Дали можеме во рамките на ова корпоративно управување да видиме некои тенденции кои што се уште подобри за нашата држава или некои тенденции кои ги наследуваме во други држави да ги преземеме како соодветни на условите во Македонија? Македонија како дел од континентална Европа го следи моделот, германскиот модел, кажа веќе, кој што се базира доминантно на банките. Аха. Сите обиди, еве, ако малку историски, бидејќи тука сме генерацијски се. Дури оние приватизации ваучерски, каде што голем број физички лица, индивидуалци, добија ваучери да купат акции во многу и нели компанија што се приватизира не само во Македонија, туку пошироко Чешка, Словенија и така натаму, на крајот повторно дојде до концентрација на акционерскиот капитал кај дали одредени моќни компании или одредени моќни семејства. Самиот систем прави да таа да не обстојуваат мали акционери кои што би продавале, купувале на берза, туку мора да се обединуваат, се концентрираат. Па дури ако гледате сега статистички на самата берза доминираат тие блок трансакции. Во смисла контролен пакет се продава. Никој има мало, ама тоа е занемарливо како така што ќе работи нели Германија и тие рефлекси после кон југот со какви такви некои. За во интерес на гледачите, а вие сте биле студент во тој период исто и јас, кога гучевме законот за здружен труд. Имаше една можност од основна организација на здружен труд да дојдете до сложена организација на здружен труд. Ова го кажувам да разберат луѓето што значеше во 20 милионска држава да дојдете да направите корпорација за производство на автобуси во 5 тогашни држави, односно републики, и да ја направите сложена работна организација. Ние вакви големи системи сега веќе можеме да заборавиме. Мал пазар. А не можеме во рамките на тој пазар, како што се сега некои приватни компании што дојдоа од Западна Европа, па влегоа на пазарите на поранешна Југославија? Секако дека може. Она што сега во моментот... Зборуваме токму за ова корпорација на обединување на една, да речеме, еве, ќе ја земе нашата индустрија за производство на вино. И сега, таа сама по себе, вино можете да произведете на различни поднебја. И во Србија, и во Хрватска, и секаде. Само е филозофија и во Франција. Не? И во Франција. Да. Да, значи, сакам да кажам дека ако имате една компанија која што може да биде матична, таа може да се шири и да извезува капитал во овие држави. Да, со тоа што колку е матичната компанија силна. Да, смисла. Имаме таква филозофија овде сега. Повеќе знам дека компанији немаме толку многу. Меѓутоа, дали имаме филозофија во рамки на ова образование? Дека... Има, секако. Па дури самата Европска Унија, сакајќи да го засврсти тој единствениот внатрешен пазар, така?
Сите овие директиви во моја област од трговски друштва, главен акцент го оставаат на тоа кросборд, прекугранична соработка и олеснување на водење на особено за средниве, не големите, они ќе се снајдат секако. Така. Меѓутоа средните кои што се плашат сега ако инвестира, не знам, во Србија и Хрватска, ај тука ќе речам и не потекнуваме од иста правна традиција, така, па и ќе се снајдеме и ќе се а се што е па земете еве југот, Грција, Бугарија, пак не е толку познато како систем како функционира. Не, затоа и го насочив искуството што го имавме како студенти дека ова поднебе познава такви корпорации, ќе речеме, такви сложени системи. Јасно. И она што го рековте со организација на здружен труд, интересно е сега тие што имаме подолга вака меморија, дека постепено се враќа она можноста за учество на вработените во соодлучувањето. Сега не сакам да ја вратиме темата во таа насока, одамна тие држави. Ама југословенскиот модел се има како пример за тоа. Уште професорот Бранко Хорват, го знаете, економистот, кажуваше дека синдикалното организирање поставува во рамките на овој акционерски капитал да учествува синдикалниот представник во вработените и тоа остана 50 години. Зборуваме за нешто што е историја, меѓутоа во тие држави остана вообичаена пракса. Сега се враќаме ние така да кажеме дека тие решенија се добри решенија. Меѓутоа, ќе се задржам уште на ова корпоративно управување. Кои се предпоставките за Македонија да може како држава да генерира? Дали се тоа во правната сфера, дали се во менталитетот, во економските услови, за да може да генерира обединување на одредени фирми во корпорации? Како ќе решат и смета дека им е најдобро, така ќе постапат тие корпорации. Меѓутоа, да им се даде... Имаме некој ограничување што ги спречува во правната сфера? Пример, не знам, вели дека не сме... Мислите, доминантна монопол. Положба... Да, да, како што беше една компанија што предходно беше единствена на пазарот и упорно се бараше дека мора да дојде втора компанија за да не биде монополска. Да, меѓутоа, тоа има некои прагови кои што кој е вашето пазарно учество. Добро. Само по себе доминантната положба не е забранета. Злоупотребата на доминантната положба, што значи кое што се докажува ако склучувате договори, немате конкуренција во поглед на цената на производите и услугите што ги нудите. Немате да, нема, кого, тогаш е да. Е, тогаш се интервенира регулаторот на пазарот да влезе уште некој, за да тоа се нивелира на одредена. Не, овде не очекував, не размислував со прашањето во таа насока, повеќе размислував за овие комбинати што ги познаваме исто во предходниот систем, така наречени земјоделски комбинати. Ние сме свесни дека не можете да произведете храна ако не обедините земјиште, инфраструктура, машини и така натаму, за да можете земете кредит. Понатаму, исто така го спомнувам елементот каде што беше градежната оператива. Тогашната југословенска градежна оператива градеше на пространства или држави, како што беа Блиски Исток и Африка, огромни брани, капацитети кои што денеска невозможно се овие джуджиња од фабрики да излезат од домашниот пазар. Ние гледаме сега нас ни доаѓаат градежни оперативи од Кина и што прават во бивша Југославија. Може ли ова ситуација во политиката преце да се размислува на обединување на тој капитал? Да се промени таа филозофија? Различни видови на обединување постојат. Во која смисла? Кога се настапува, например, на странски пазар за изграда на некој огромен инфраструктурен објект, се прави конзорциум. Так. Ама тоа е договор, каде што се поврзуваат независни... Тоа е од интерес во моментот. Во интерес. Меѓутоа, вие се да некого терате со закон или било што да се... Не, не, не мислам со закон. Да, не е практично. Оно што го има на запад, што го гледам, имате поголема фирма и решава да ги преземе сите помали. Дојде ги купува, ги тоа купува. Тоа се тие холдинзи, не холдинзи. Ги купува, ги контролира врз основа така на акција. Али го користи целокупниот ресурс. Да, ние немаме ни такви тенденции и тогаш и таа фирма што не може да се стане на прадо, пропаѓа. Оваа другата останува со истиот ресурс и практично економијата не се развива. Вие кој ќе изгубите еден правен субјект, вие луѓето ги оставате на работа меѓу без работа. Холдингот не е самостоен субјект. Тоа е една мајка што добро, контролира по друг начин на уредување. Тоа го бара еве се колку што мене ми е познат на Стопанската комора на Македонија го бара од Министерството за економија во Законот за трговски друштва да се воведе холдингот и ако постојат и сега. Имате скептичност во однос на решението? Нешто он го бара реалниот сектор, веројатно има потреба за тоа. И зато моето прашање поврзе не по секоја цена сега, меѓутоа тој начин на поврзување всушност ќе помогне ако еден од таа група субјект падне во некаква криза да го помогнат. Така.
некои социјални, потенцијални непријатни ситуации од пуштање. Што не значи дека во рамките на економските услови утре не би било во подобра позиција? Апсолутно е појак на пазарот, да. Така е. Да. Можем ли, ја пак ќе се вратам на вашата едукација, односно она што го предавате на студентите, може ли во рамките на трговското право да се влие и врз воспитувањето и моралот на самите студенти да преземат поголема лична иницијатива во однос на тоа? Предпоставка дека сега сите велиме пари има. Меѓутоа, дали има проекти и дали има желба за користење на тие средства да се инвестираат во ово? Го кажувам ово примерот, бидејќи имам повеќе информации од како Хрватска влезе во Европска Унија. Овој регион на Славонија, каде што стана земјоделието запустено, они дадоа до 100 милиони во таа Белоруска општина, Жупанија, како што велат, и сега се раздвижува некоја земјоделска економија. Можеме ли ние со помошта на овие фондови, со политика на Министерството во земјоделието и економијата, да создадеме приватни компании од страна, меѓу другото, од вашите студенти, од нашата генерација што доаѓа на деца, кои што би ја развиле таа економија? Затоа што испаѓа дека во суштина најлесно е да земете пасош и да заминете од оваа држава. Па, производството на храна и днината, меѓу останатото така на светот, нели? Само треба повторно на таа кампања. Да се влие. Имаме добро земјиште, имаме што да обработуваме. Секако да се дадат субвенции, меѓутоа се дадат на правило ја субвенции. Студентите, ајде правен факултет би рекол дека не се баш не се разговори, тоа се кои што се гледаат судија обвинети. Како адвокати се гледаат. Некако предприемачи. Меѓутоа, еве, другите студенти да се види. Добро, но они може да ја шира таа мисија со правна култура, со правна заштита. Тоа, и они се исто така во тој приватен сектор. Може да направат сдружение, друштво на адвокати, како што ги гледаме големите корпорации. Зборувам за филозофијата во рамките на тој приватен капитал. Сега заврши приказката со државната администрација дека може да биде место во кое што луѓето ќе имаат, да, ќе имаат екзистенција и толку ќе биде. Сега ги гледаме и платите дека платите, еве, овде беа неколку представници од тој сектор кај што кажуваат дека се на граница на најминимална плата, што значи не верувам дека за овие генерации што доаѓа тоа е мотивот. Меѓутоа, ако поразговарате со младите луѓе, ќе видите дека они точно знаат, не од Скопје, од надлежноста на Македонија, кој млад човек е успешен во земјоделие, во производство, дали со возило што го вози, дали било. Така што вика, тие успешни приказни се знаат. И мислам дека тоа ќе... А и во овие винари што ги споменав, така што гледам дека веќе втората генерација се едуцира во странство за добриено лози, за сите тие работи кои што на ќе придонесат кон развојот на семејниот бизнес. Деновиве ќе го поканам и министерот за земјоделие, како и повеќе други луѓе од оваа област. Сметам дека Македонија како држава има голем потенцијал во овој сектор и мислам дека со образованието на луѓето, значи од земјоделие, од шумарски, од ветеринарен, па и од правниот факултет, може да се направат предпоставки со подигнување на предпријатија од оваа сфера, за да може да бидат утре не само ДО, семена фирма, туку да бидат акционерски друштва со капитал кој што ќе пуштат акции на пазарот. Очекувате ли ваква тенденција во Македонија за период од 10 години? Очекувам, да. Се надевам дека можеме да направиме и поврзување во рамките на регионот. Да, меѓутоа, знаете, тоа е паралелен процес. Она што го реков преска, едно е вие да ставите на хартија добар закон. А меѓутоа, примената, што ми е разговорот, да, паралелно со олеснување на водењето бизнис во Македонија, вие да го зајакнувате делот на заштита. Тука зборам на судството, нели, да имате специализирани трговски судови, како што ги имате во Бугарија, ова во Србија и во Хрватска. Кај нас имаше стопански судови, ако се сеќавате, во 94-та година. Имаме некои решени и такако биле функционални. Почна приватизацијата, кај нас се укинуваат стопанските судови. Многу индикативно, ајде се да не се враќаме 3 децении наназад. Потребни се специализирани суди кои што ќе разбираат оваа материја. Не можете денеска судите за... А не можете овој дел да го развивате, а другово да нема соодветно совпадење. Професоре Којовски, крајот на овој интервју, на овој разговор, сакам да го завршам со една ваша
Определба би рекол од она што прочитав од вашите трудови, а станува збор за така наречената конструкција правна сигурност, која се повеќе ја гледаме и ја забележуваме како услов која се става на Македонија кога треба да дојде странскиот капитал. Меѓутоа, ја би рекол и домашниот кога сака да инвестира. Абсолютно. Вашето решение, вели вика, би било добро да не го менуваме законот барем еднаш годишно, еднаш во годината, откако ќе биде донесен. Објаснете ова правна сигурност на вистина и толку брзо ги менуваме законите ние? Да, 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 имате вие во македонскава практика, а законот е влезен во сила, меѓутоа ќе се применува, да речеме, 6 месеци од кога е влезен во сила, да. Во тие 6 месеци два пати се менува. Ау, ау, ау. И сега, како вие ќе пратите порака за некаква правна сигурност, кога заради, не знам, нешто, нешто, лобирање или било што? Ова е пракса во 30 години или е пракса во вие 5 години или 10? Ба, ја да речем овие 10. А, добро. И знаете, порано имаше, имаше едно законодавно правна комисија, така, која што... И се уште има во собранија. А кога ќе пуштевте вие некој си предлог закон, нацрт закон, било каков текст. Да, да, форма. А, вие страв, што мислење ќе ви дадат од таму, дали сте доследни, дали сте ги зеле во предвид сите други закони, закони. Со кои што... Така е. Значи, не е сега Брисел рекол, морате да донесете закон, некоја директива да преземете. И вие сте задоволиле формално некакво, нели, да се штиклира дека правниот систем мора да биде конзистентен и доследен. Така што ни треба подобрување во некои сегменти, ама мислам дека стануваме. Не, ни треба да не носиме закони кои што сме ги донеле, да ги менуваме. Сега ова испаѓа дека е дури несериозно како држава, кога го разбирате како граѓанин, дека на вистина толку често, кој може да ги научите од толку закони? Ставете се во една ајде хипотетичка ситуација каде што вие преговарате со странски партнер. Така, на за тоа да вложи кај вас и ме кажете, извини, пријателе, ама вчера го сменија законот и 30 некои дополнителни си. За тоа го случи од кога ќе вложам, а ние не случајно ги викаат дипоки, цони, длабоки џебови. Ти имаат многу пари, ама многу се внимателни, вика, во кога вложуваат се како уплашени елени. Имаат моќни рогови, ама на секој шум ки избега. Јас ве слушам, јас ве слушам и не сакам да верувам дека ова е пракса во Македонија. И барем ние сме исклучок или други држави го прават ова? Сега има исклучоци, сега да земам на пример, вие сте во процес на транспонирање на некоја директива европска. Добро. И они ги менуваат многу често. Сега да видам искрено. Тоа затоа го запрашав што е. И сега на пример, меѓутоа не верувам дека кај нас најчесто тоа е случајот, и сега велите оке, морам да се усогласам со директивава и да ги преземам ти, ама чекате малку. Добро, директивата колку се донесува директива еднаш во 10 години, да речеме, еве. Или го пет нека би. Знаете како е, за нели правнички имаме правен адресант, тој што го прави законот и правен адресат на кого ќе се применува. На кого се однесува, така. А во другите земји создавате механизми правните адресати да станат свесни за потребата на нешто, па зрее се носи законот. Точно дека. А има така една ситуација овие кад правни адресати што е се овак. Зашто ни го намет... го чувствуваат, која нешто чувствувате, која наметнато и тешко е да се примени во практика? Ви пожелувам многу успешна едукација на студентите, во смисла на тоа дека стојам на ставот образованието е основа за напредокот во обштеството и инвестицијата во образованието се враќа за секоја држава. Меѓутоа, скептичен сум кога ќе слушнам дека има 23 правни факултети, а на сите се изучува различно знаење, а сите имаат диплома од правен факултет. Коментар? Слободен пазар. Ајде да се не, добро, мислам дека тој прв удар на таа условно нелојална конкуренција го ја надмина. Добро. Со оглед на брзината на вработување на кадрите кои што злагаат од кај нас и злагаат така. Од... Професоре Коевски, ви благодарам за овој разговор и се надевам во друга пригода ќе бидете повторно гостен. Со задоволство. Почитувани гледачи, беше ова професор доктор Горан Коевски од Правниот факултет Јустиниан I, со кој разговаравме за трговското право, за состојбите во Македонија, да се инвестира и да можат студентите, односно младите луѓе, да инвестираат во приватниот сектор, а не да го земат пасошот и да заминат од оваа држава. Продолжуваме со рекламен блок.